Со оглед дека се приближува крајниот рок за поднесување на барања за пријавување субвенции од програмата за директни плаќања за 2020 година, кој истекува на крајот на месецов, односно 31 јули, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство соопштува дека викендов ќе работат сите подрачни единици на Министерството. Со цел да се излезе во пресрет на сите земјоделци кои сакаат да поднесат барања за субвенции, сите подрачни единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ќе работат и за време на викендот, односно во сабота и недела до истекување на рокот за доставување на апликациите. Поднесувањето на барањата може да се врши електронски, односно самостојно од страна на барателите, со регистрирање во системот на веб страната на Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој www.ipartpa.gov.mk, каде што е ставено и упатството за аплицирање. Право на апликација имаат сите земјоделци, но и сточари. Оние земјоделци кои не можат електронски да поднесат барања или имаат потреба од помош при пополнување на електронските барања, може да се обратат во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во целата држава, кои им стојат на располагање за се што ги интересира во врска со поднесувањето на барањата. На веб страната на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство се објавени телефонските броеви на раководителите на сите подрачни единици на МЗШВ, со цел земјоделците да имаат можност и телефонски да побарат помош.